Претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски ќе побара од министерот за образование државната химна да се емитува во училиштата на целата територија од државата при почнувањето на секој училишен ден. За него тоа е почит кон татковината и државата. Мислам дека ова треба да биде политика која што ќе биде централизирана и Министерството за образование оваа политика ќе ја спроведе и мислам дека на целата територија на државата треба да има ваков начин на покажување почит кон државата во која што сите ние живееме и твориме. Јас апелирам до министерот за образование ова да биде државна политика и ова да биде политика која што сите општини, без разлика од која политичка партија доаѓа градоначалникот, да ја интонираат македонската химна. Затоа што имаме држави, еве, нашиот стратешки партнер, Соединетите Американски Држави, каде што има многу нации, многу нации, но сите стојат простум и мирно пред интонирањето на американската химна и сите се горди кога слушаат американската химна и сите го почитуваат американското знаме, односно национално знаме, така што оној кој што не ги почитува националните атрибути на државата во која што живее, тогаш навистина имаме некој озбилен системски проблем. За сега државната химна редовно секој ден се емитува во училиштата во скопската населба Гази Баба.